والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي رسول الله. أما بعد، فيقول عز وجل: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Ceneti braćo u islamu, nekoliko zbora pred vremetom džuma namaz, ako Allah ni daje sila, zbog glasa, suizin od nego. Nije živeme kako što gledate i znajete. O posljednite momenti od meseca na Kur'anu Kerim, ovo denovite na čekanje Lejletul Qadr, najvrednata večer, povratna od 83 godini, islamski od umet presekuva od najsakanuto, najvrednuto i najcenetoto vreme. Ali sakani braća, dušmanite na muslimani od se mnogo, dušmanite na vernik od se mnogo, a na glato ti dušman je šeitan, koji Allah za nego potvrdila u Kur'anu Kerim: inne šeitana lekum adu fattahidhu aduva. I na vistina samo šeitan od je dušman, otvoren dušman, jasen dušman. Zemajte go kako dušman, prihvatete go kako neprijatelj. E, džematli, musliman od sam deneska ne može. Mora da ima druga. Mora da ima brat. Mora da ima drugi do nego. Ali kako to će biti do nego? Da li sve koji moj da vide do vratot? Ili da li sve koji moj da ti vidi brat u islamu? Ne, ne. Brat u islamu. A da li ima podobno to? Da li ima poskapo nešto da imaš brat u islamu? Brat u islam je poskapo i posakano i poceneto od nefso, od dušata. Da imaš brato islam, imaš nešto poskapo od svojega duša. Zašto? Inne nefse le maletum bisu. I samo nefso te tera vo sekoj gref, vika Allah u Kur'anu Kerim. A pravi od brat vernik. A pravi od brat vernik će te podsjeti na pokornost. Će ti pomogne v omaka. Ќе ти ја пушти раката кога ќе утонеш. Кога ќе го закопаш родителот во гроб, ќе клекне и ќе моле дува за родителот твој. Кога ќе ја виде мајка ти, жена ти ќе го спушти погледот. И пред да положиш рака да питаш, ќе ти пуштят два дирхама во својата рака. За твојата радост се радува. За твојата жалост жалува. Тој ти е вистинскиот брат и другар и пријател во Исламу. Е, браќа, во Исламу. Ако вистинскиот брат ти фалет, брат во Ислам, во ла илаха илля Аллах, ти фалет се. Види некој кој те засека затвор од Аллах. Само мара, ако се изгубят от тебе, ќе почнеш да жалеш, ќе почнеш да го бараш, ќе видеш нешто големо вредно ти фалет. А пак тој, ако се пресеќе на ахирет, како да ти се пресече вената во срцето, како да ти се пресече една вена која ти го одржува во животот.
Значи, гаѓаќа тоа. Сакање во името на Алла е темелот на животот. Сакање во името на Алла е темелот на една фамилија. Е темелот на една средина. Темелот на едно место и на една исламска држава. А тоа во Куран и Керим го потврдува Аллах джелле шан. وَعَتَسِمُ بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. И држете се сите за Аллаховата вера. И држете се сите за Аллаховиот збор. И држете се сите за Аллаховиот закон. لَا تَفَرَّقُوا, немој да се делите. И немој да се делите. Али, браќа, вика Пехамерот алейхи салату вассалам, а исто Аллах джелле джалало вика во суре Худжурат, иннама лмуминуна ихва. Само верниците се враќаат. Што подразбираме под овие поими? Само верникот ти е брат. Само брат ти е оня кој е покорен на Аллах и тие кој си покорен. Брат да ти биде како се склопува неговиот живот со твојот живот. Во покорност на Аллах джелле шану. Брат ти, ако се склопува неговиот амбиент на живење во твојот амбиент, а дури, и ако мајка ти го родила, а животот негов е сосема на лева страна од исламот, тој не ти е брат. Тој не ти е брат. Бидејќи Аллах вика во Куран и Керим, само оние кои веруваат се враќа. Не вика луѓето се враќа. Не вика иннама нас, само луѓето се враќа. Не. Иннама лмуминуна ихва. Само верниците се враќа. Само тие кои се покорија на Аллах се враќа. Само тие кои се утопија во волјата од Аллах джелле шану се враќа. Видите на кијама што велет Аллах джелле джелал. Лен тадхулел дженнета хатта тукмину. И нема во дженнет да влезете, се додека не верувате во Аллах. И нема дженнет, браќа, се додека не се верува во Аллах джелле шану. Вала тукмину. И нема да верувате. Хатта техабу. Се додека не се сакате. Се додека не се сакате. Услов за дженнет е влагање да веруваш. А услов за да веруваш е да го сакаш брат ти муслим. Ама да го сакаш брат ти муслим. Да го сакаш брат од верник. Афа едуллукум ала шејин иза фаалтуму тахабајтум. Пехамбер алейхи салату вассалам продолжува. Зарем сакате нешто да ве упатам? Ако го направите, ќе ви се зајача љубовта. Ефшу селам бејнекум. Дајте се селам едни со други. Дајте селам едни со други. Побарајте опрост едни на други. Поврзете се едни со други. Алейхи салату вассалам. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Верникот за верникот е како ѕид. Ѕид. Созидан со тули. И една на друга ја држи. А дали ние тоа го имаме, браќа? Дали се држиме како браќа? Или ја тргаме тулата и носачот да се пане? Вика алейхи салату вассалам, ла юкмину ахадукум, и никој од вас нема потполно верување, нема чисто верување, хатта јухиббу ли ахихи ма јухиббу ли нефси, се додека го посакува на својот брат она што го посакува за себе. Дали сакаш да веруваш во Аллах джелле джалалу? Прашај се дали на брат ти му сакаш тоа што го сакаш за себе.
Праше се на брат ти дали му посакуваш тоа што посакуваш за син ти. Ако тоа му посакуваш, знај дека си близо до Аллах Джелешан. Ако тоа не го имаш, знај дека си далеко од Аллах Джелешан. Какви примери имаме ние кај сахабите? Првото нешто доаѓање во Медина беше братството помеѓу преселниците и мештаните, помеѓу мухаджирите и ансарите. А каде е нашето братство денес како? Немој да забораваме, ние сме браќа во дин. А овде сме браќа во фамилија, сите сме поврзани. И овде сме браќа во комшила, сите сме близо едни до друго. А дали го имаме тоа? Не мириса. Тоа не би мириса дека го имаме. Не мириса дека го имаме. Ако не се потрудеме да го имаме, чекајте од Аллах Джелешану му казна. Вика Пехамбер алейхиссалату вассалам, Сабъату им дилюму Аллаху фи дилихи јаум ел кијаме. И седморица, седом групи на кијамет. Кој ќе се најде еден од тие групи, ќе бидат по сенката амин од Аллах Джелешану. Каде никаде сенка нема да имат. Ниту на председател сенка нема да имат. Ниту меде како имам сенка нема да имам. А едни од тие поценката реджуляни и двајца те хабба филла се сакат заатар от Аллах, се стретинат заатар от Аллах и се разделуваат заатар от Аллах джелешан. Прашај се дали го сакаш брат ти заатар от Аллах. Секој ден кој се сакал заатар от Аллах завршил че Аллах во дженет. Секој ден кој се сакал заатар от дунја завршил во дунја со крв или во затвор. Завршил додека му завршил потребата од дунјалуков. И да не дојде времето ми дозволува. Е, браќа, зарем доликува брат на брат да навреде во Ислам? Зарем доликува брат да го јаде месото од братот свој? Зарем дорекува од муслиман цовка на брат да излезе од неговата уста, ако велет Аллах е еден? Зарем дорекува на брат од муслиман да уговара свој брат муслиман? Слушни, брате. Вика алейхи салату вассалам во веродостоен хадис: Мен екеле лехма фиги фид дунја, кор рибе леху јаумен кијаме. Слушни. Слушни, сакан брат. Слушни, сакан брат. Родител, бабо, слушни и пренеси на двор, подучи брат ти. Зарем сакат некој да си го јајде дунја месото од брат му? Вика алейхи салату вассалам. И кој го говара на дунја својот брат? Курибе леху јаум ел кијаме. И ќе му се напред на судниот ден тоа месо ќе му излезе пред себе. Фејукалу леху мејтен кемаке екелте ухијен. Јади го брат ти умрен, како што го јаде жив. Ќе почне да одбива. Ќе му се доближат месото до уста. И ќе му се очекне гузите. И ќе му речат фрни од месото од брат ти, почни да жакаш. Фрни од месото на брат ти во уста и почни да жакаш. А колку браќа жакат месо на дунја од уговарање на браќата муслимани, од награда на тие сеќде што права, од награда на тие што го следен на Ресулула Саканиот, салаллаху алейхи ва салем. Е, брате, тоа е многу тешко да полеш месо од брат ти умрен во уста. Никому Аллах да не му дај тамин. Вика пехамбарот, ојекул, ојемна, и ќе почне да јајте. И ќе почне да му тече од устата. И ќе велем не ми го примам натра желудникот. Како ти го примаше на дунја? Како ти го примаше на дунја желудникот, брат ти, да го увараш и навредеш? Јади го твојот од мајка, брат, умрен сега на кијамет.
A ty na Kyjeve što čekaš? Sonce to događa, ti se dobliže. Namaz nemaš. Ramazan nemaš. Uajdel vohušu nošire i će se puštat divite životni. Džennemo će se razgore, a tebe meso ti se nude mora da jajš. Mnogo problemi. Kako će se spasaš? Kako će se zaštiteš? Brate, i kako će se začuvaš? Eden hadis koji go beleze Džabir, koji je rekao Pehamrat alaih salatu wassalam, bile su ashabite senati i došao miris. Gnasen miris, rekao, tedru nema hada. Zar vam znajte od kada dođa ovaj miris? Rijehul ladine jaktabune minin. To je miris. To je miris. Dođat od oni koji ugovarat na muslimanite. Dođat od oni koji navreduje na muslimanot. Dođat od oni koji podcenuje musliman. I da završam vreme, to završuva. Zar je musliman, brat musliman, moj da navrede? Zar je musliman, moj brat musliman, da jaj živ ili umren meso nego? Ali musliman go din. Musliman go vera. Nemoj sekoj den musliman so jazik ko se narekao od musliman, deka je brat na svojeg musliman. Ako ne se pridržava na to Allah što go naredili postapkata na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. E, sakani braća. A u mjesec Ramazani šerif je mjesec na ljubavta i posljednji od zbog da go završa. Znajete zašto panjame? Ima to Allah potreba? Znajete zašto džuma namas ideme na džamu? Džuma znači džemana skupina. Za da se sretne braćata vernici, za da se dobliže teni do drugih do saft, dim se dobliže nikite srca, da vide ko je bolen da mu se pomogne, da vide ko je siromak dirhem da mu se daje, da vide ko je nema kuća pokrit da mu se napravi, da vide ko je žalosan da se žalet s onego, da vide ko je radosan s onego da se radve, da vide ko je nema drabota da mu se pruže drabota, da vide ko je ima maka da mu se pomogne do makata. Ako se prašaš zašto brat ti ne se dobliže, ja ti gledam, do nisu to brat ti? Ne, ne, ne. Srcete ti je daleko od bratke. Vo srcete treba da imaš iman. I toj da imat iman, da se dobližat iman so iman. Muskulen organ ne se dobližuat. Se dobližat manevija ta natrešna sila do brati. I pred da završam. Da bideme braća vo islam. So prakticiranje na islam. Da bideme braća za atarstvo od Bađelu Vešanu. Da bideme braća koji će biti priznati od Allah. Nemoj brat za interes. Nema brat na dunja za interes, osim završim do grob, zatvor do krv. I drugo me podsjetilo. Zemajte pa ovoga, bratčinja. Vidi ga od Bangladeš, znači ako te bacuvat. Vidi ga od Marokov, Italija te grne. Vidi ga od Saudi Arabije, davat iftar. Vidi ga od ovde. Abe, brate, nemoj da me psuješ, brat, ja će te saka, ti me psuješ ako. Ama će me nabredeš ako. Ama će me kalneš ako. Ako. Oni koji se sakaj zatar od Allah na kijame rekao da su Allah će vidjet na mimberi od nur, od svetlina. Daj sad se sakamo od Allah na nur da bideme na kijame. Da bideme na mimber od svetlina. Ne da bideme na temnica. I Allah da ne napreto ti, amin, ja, rabbi. Po cenkata nego da ne skrijete, amin. A kul kao li lana, astaghfirullah li wa lakum, alhamdulillahi, rabbil alamin.